Twinkle, twinkle, little star. Мајчинството е експеримент за тоа колку долго може телото да функционира без сон и нега, напојувано од адреналин, кофеин и насмевката на бебето. Секоја една жена сонува еден ден да се оствари како мајка. Можеби за прв пат, втор пат или трет пат. Но чувството секој еден пат на веќе оние кои го искусиле, велат дека е нешто посебно. По 7 месеци откако на свет ја донесе ќеркичката Ева, со помош на медицинскиот тим на Санте Плус, познатата фолкерка Сани изгледа одлично. Малата Ева сигурна и најсреќна во прегратките на мама Сани, а во близина на тато Мартин и нејзината постара сестричка Викторија. Искуството пред се беше прекрасно, дека не ме оставија ни за еден момент, во секој момент беа со мене. Дури у тие тешки моменти кога во болка, они правеа да помине процесот низ смеа, да помине процесот низ смеа, така да немам зборови. Има разлика, бидејќи со првото се породив у државна болница у Куманово и има разлика од приватна болница. Целосно внимание и одличен третман, вели Сани, имала од медицинскиот тим на Санте Плус, а нивните совети секогаш и се добре дојдени. Значи, докторите беа цело време со мене и секој детал и све што прашав и што ме интересираше ми го објаснија во детали. Дали за нејзе, дали за мене, дали нешто ме болело, све. Сопругот и е целосна поддршка. Знае да менува пелени, но и да биде посветен сопруг и татко. Ми помага, мора. Ми помага, да, а исто така и бабите ни помагаат во исто време. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Убаво е чувството кога ќе станеш мајка, но за трето дете, вели, ќе почека. Уф, чека да заборавам првин. Да заборавам првин малце. Искуството е најубаво, но малце ќе почекаме. Постарата сестричка Викторија секогаш е во близина на мама за помош, но и грижа за малата Ева. Да, најмногу. Ја чува сестричката? Да. Помагаш на мама по дома да биде умна? Да. Специјално. Јас само што завршив трето, сега одам на четврто. За прошетките на Викторија и Ева задолжен е тато Мартин. Секое сабајле со мене на кафе она. Така да си ја земам, си ја спремам. Ако мислевте дека претседателот на една држава ја има најтешката работа во светот, тука ќе ве демантираме. Всушност, мајката е таа која има најтешката, но воедно и задоволна работа. А самото мајчинство е најголема авантура за секоја новопечена мајка.